Проектите поврзани со пристапот до правда и правно описменување што ги реализира невладината организација ЕХО ги финализираат активностите. Очекуваме последниот завршен настан, завршна конференција на 27 јуни во Скопје, на кој што ќе бидат презентирани резултатите од овој проект. Ќе бидат презентирани на граѓаните, значи, документот за јавна политика и системските недостатоци детектирани во работата со граѓаните. Привршуваат и ПЛА сесиите за правна едукација на граѓаните. Очекуваме до крајот на 2017 да продолжат проектите поврзани со бесплатна правна помош и заштита од семејно насилство. Киров нагласува дека канцеларијата на ЕХО е редовно посетена. Граѓаните сакаат да си го олеснат пристапот до правда и сакаат бесплатни услуги. Значи, секојдневно граѓаните доаѓаат, бараат правни совети, информации и барања за бесплатно застапување од страна на адвокат. Тоа е она што го детектираме како клучен недостаток. Граѓаните сѐ помалку имаат средства за да трошат за стручна професионална адвокатска помош и застапување. Инаку, невладината ЕХО аплицираше на повици за продолжување на проектните активности. Некои од повиците се одобрени и реализација на проектни активности во наредниот период исто така ќе има, а ќе се однесува на пристапот до правдата.